Министерот за животна средина и просторно планирање, неговиот заменик и градоначалниците од општините Веле Силинден денеска се качија на пелистер во детското одморалиште за да ги посетат децата кои се на летна климатска рехабилитација. Оваа акција по иницијатива на Друштвото на родители за здраво поколение од Велес, министерството и општините успешно се реализира по 9-ти пат. Покрај здравјето во престојот на децата се вклучени едукативни и социјални компоненти бидејќи има и деца од загрозени семејства. Освен што ќе ги поддржиме ваквите активности, ние ќе настојуваме периодот на престој на децата тука да се продолжи, бидејќи и лекарите, но и децата ни посочија дека периодот е краток, 7 дена. Ефектите, доколку децата остануваат повеќе тука на пелистер, ефектите врз нивното здравје се поголеми. И токму затоа, бидејќи целта е здравјето на децата, ние ќе настојуваме тој период да биде подолг следната година. Министерот дал ветување на родители кои се на пелистер со малолетни деца дека може да останат и со другата група со што трошоците ќе ги покрие министерството. Народната поговорка прво спречи па лечи во случајов е неможен за реализација во смисла министерството да преземе активности околу загадувачите. Првиот чекор би бил поставување на филтри во џаците, помалку емисија на штедни гасови и субстанции и така натаму. Меѓутоа, тоа е комплексно и не може отеднаш да се реши. Мислам дека и инвеститорите, односно собствениците на таквите фабрики, треба повеќе да внимават во тоа да што помалку емисии или штедни гасови да се иметуваат во воздух. Општините ја даваат својата максимална поддршка за да се реализира оваа акција. После нивниот престој овдека имаат подобрување на нивната здравствена состојба, намалување на терапијата која што ја прима, значи ефектите се веднаш видливи. После затворањето на топилницата која што е извор на загадувањето, се уште имаме деца, генерации на деца кои што се раѓаат, после затворањето ги чувствуваат истите последици. Што значи дека тоа е историско загадување, нема лесно да исчезне и добро е што државата преку ресорните министерства ги спроведува овие проекти. Тука 63 ученици од општина Илинден, од основното училиште Браќа Миладиновци, од Миладиновци. И општина Илинден дава поддршка и целта ни е секоја година да го зголемуваме бројот на ученици кои што ќе може да дојдат на рехабилитација овде во Пелистер, а секако и да се зголеми и периодот на престој. Инаку ефектите од престојот се видливи и драго ни е што еве учениците според нивните излагања се чувствуваат пријатно и безбедно и секако дека она што значи отстранување на последиците од влијанието на загадувањето е се чувствува. Годинава бројот на деца е најголем досега. И стрикно бараме да биде тоа Пелистер бидејќи условите се одлични за здравјето на децата. Оваа година рехабилитацијата е 7 дена, а од Велес ќе посетат 350 деца, 175 во прва смена и 175 во втора смена. Прв пат, морам да нагласам дека оваа година за прв пат, деца од Возарци, во соработка со нашето здружение, поднесовме апликација и добивме 30 деца од Возарци да можат да дојдат на летна рехабилитација во Пелистер. И децата се задоволни од престојот. А се чувствуваме супер, секоја ден играме различни игри, глумиме, се шетаме, значи тоа ни е секојдневната програма. Сакам повторно да дојдам идната година, задоволни сме, храната е одлична, сите се чувствуваме супер, другаруваме. Чистиот воздух? Па, многу добро ни годи. Овде прекрасно на Пелистер, најпрекрасно ме на мене чистиот воздух што е. Прв па доаѓам. Па играме на сабајле гимнастика, шетаме из рид, ни шума. Храната е убава, задоволни сме сите. Нови другарчиња, нови девојки. Министерството за оваа рехабилитација обезбеди 1.200.000 денари, односно трошоците за 150 деца. Партнери во реализацијата се Министерството за труд и социјална политика и Обштините Велес, Кичево, Квадарци и Илинден.